Државата е должна да создаде услови за лицата со посебни потреби да ги остварат своите човекови права, а особено во сферата на вработувањето на пазарот на трудот и независното живење. Ова меѓу другото беше речено на денешната дебата на тема вработување на лица со посебни потреби, што се одржа во Кавадарци во рамки на проектот Градење на капацитети на организации за помош на лицата со посебни потреби во Македонија. На дебатата присуствуваа представници од неколку невладини организации од Кавадарци и Неготино, а проектот го имплементираат Фондацијата за одржлив економски развој Преда Плюс и Сдруженијето на студенти и младинци со хендикеп. За целите на проектот во изјавата за КТВ информираше координатниот менаџер од Преда Плюс Марија Димитровска. Ова е само прва, а планираме уште 3 темати, затоа што сакаме да опфатиме како образование, здравство, социјала, и ова прва е нагласено вработувањето, кој што е целта, значи една од целите, главните цели на овај проект. Значи можам и за тоа да кажам за целите на самиот проект. Општата цел е да се промовират и да се заекнат партнерства помеѓу различни организации, јавни институции, приватниот сектор со цел градење на капацитети за подобрување на социјални услуги, мрежите, местата за работење, да се остварат човечките права и да се постигне учество на лицата со хендикеп во општеството преку диалог и асоциација помеѓу приватниот, јавниот и граѓанскиот сектор. А главните цели, меѓу кои, значи, за тоа се започнува со ова прва дебата, се управување координација, спроведување на студија за моментално достапни социјални услуги, најдобра практика за еднакви вработување, образование за лица со посебни потреби, национална конференција исто така не предвидена за лица со инвалидитет, промовирање на објективни резултати, ки имаме исто така посебни моменти за сето тоа. Специфичните цели кои што треба да се постигнат и тоа да го нагласам. Обезбедување на 10 позиции за вработување лица со пречки во развојот, заекнување на врската со локалниот, националниот, јавниот, приватниот сектор, за подобрување на вклученоста на граѓанското општество во креирање на јавно мислење, градење на политики, донесување на одлуки за лицата со пречки во развојот, воспоставување на заеднички платформи помеѓу јавниот, приватниот и граѓанскиот сектор, значи тоа постојано мора да го нагласиме. Обезбедување на физички пристап на лица со пречки во развојот за активно учество во социјоекономскиот живот и подигнување на јавната свест за лица со пречки во развојот, соочување намалување на дискриминација на оваа ранлива група. Тие значи специфични цели кои што сакаме да ги постигнеме со овај проект. Значи сега ова не е една од активностите кои што ги започнуваме, понатаму ќе продолжиме и во други градови, да. Во прописите кои се донесуваат од областа на пазарот на трудот треба да се внимава да не постои никаква дискриминација во однос на вработувањето на лицата со посебни потреби. Државата е должна да обезбеди програми за поддршка за вклучување на лицата со посебни потреби на пазарот на трудот, беше речено на дебатата. Дебатата е на тема начини за справување со предизвиците со кои што се соочуваат лицата со посебни потреби при вработување. Како што знаеме, вработувањето е од исклучителна важност за лицата со посебни потреби, но и за целата држава и за нашето општество, бидејќи отсликува ситуацијата во државата, колку државата е подготвена да се справи со проблемите кои што ги има оваа специфична категорија на граѓани. Од друга страна, вработувањето на овие лица им овозможува да се реализираат, да се пронајдат самите себе, им отвара нови можности да запознаат нови луѓе и да бидат поуспешни како граѓани, да се вклучат во општеството. Меѓутоа, денес со оваа дебата сакаме да запрашаме каква е состојбата на терен, со кои проблеми се соочуваат лицата со посебни потреби и кои мерки би требало да ги превземеме со цел да им помогнеме во вработувањето. На првата тематска дебата во Кавадарци се нагласи дека како работодавач државата треба да создава погодни услови за вработување на лицата со посебни потреби во јавниот сектор и дека вработувањето на лицата со посебни потреби треба во најголема мера да се остварува на отворениот пазар на труд и во мали заштитни работилници.